Македонското вино најзастапено е први на земјите од бивша Југославија, регионот, меѓутоа исто така и Европа. Меѓутоа Србија, да, точно најголем извоз на македонското вино, околу 20 милиони долари последната година е во Србија. Меѓутоа се отвараат и, како што кажав, нови пазари, еве Кореја, Бразил, останати земји, нашите винари веќе подготуваат и се реализираат договори. Новиот закон за вино кој што го донесовме е токму во тој правец, заради нашата застапеност на европскиот пазар, носиме закон кој што е целосно согласен со Европската Унија. Исто така владата и пред еден месец ја донесе и новата, за прв пат донесовме 10 годишна национална стратегија за развој на лозарството и на винарството. Бројките за растот на извозот, ова е на некој начин после тутунот, виното е најизвезуван земјоделски производ и рекордот кој што го достигнуваме значи дека на вистина политиките и мерките кои што ги имплементираме, кои што ги работиме заедно со подсекторската група за вино, ги даваат своите резултати.